На 8.7.2026 година во 12 часот и 50 минути во село Калугерица, Радовишко, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Радовиш го лише од слобода Л.М., 73-годишник од истото село. Според пријавеното, тој претходно запалил оган на нива во сопственост на неговиот брат, кој се проширил и зафатил сува трева, дел од игралиште, нива засадена со луцерка во сопственост на Г.А., засадени дрва ореви во сопственост на И., мал дел од сушара за тутун во сопственост на П.В., а постоела опасност пожарот да се прошири и да ги зафати околните куќи. Повредени лица нема. Екипа од Територијалната противпожарна единица Радовиш го изгаснала пожарот. За настанот известен јавен обвинител и по целосно документирање на случајот ќе следува соодветна пријава.